Украинскиот главен град Киев по подолг период повторно беше мета на руски ракети. Извештаи за загинати нема, но нападот го прекина чувството на мир во градот, во кој немаше сличен напад од 28 април и посетата на генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш. Украинските власти тврдат дека погодени се инфраструктурни објекти. Руската армија пак вели дека уништила склад со странска помош и тенкови кои пристигнале од источна Европа. Украинскиот председател Зеленски пак во последното обраќање уште еднаш повика на поголема помош од западните држави и порача дека последиците од војната можат да бидат сопрени веднаш, доколку тоа го сака рускиот председател Путин. Все вони були б зараз живи. Якби всього лише одна людина в Москві не спричинила цю катастрофу. Це вже не виправити, бо ця війна вже триває. Але в будь-який момент можна зупинити страшні наслідки цієї війни. Російська армія може перестати спалювати церкви. Російська армія може перестати руйнувати міста. Російська армія може перестати убивати дітей. Якщо та сама одна людина в Москві просто віддасть такий наказ. Украина изминатиот период очекува нови пратки на оружје од Западот и Соединетите Американски држави, а најавите за спорака на проектили со долг дострел го вклучија алармот и во Кремљ. Рускиот председател Путин упати директна закана дека доколку тоа се случи, ќе следуваат, како што кажа, соодветни последици. И вообще вся эта возня вокруг дополнительных поставок вооружения, на мой взгляд, имеет только одну цель – затянуть как можно дальше вооруженный конфликт. Но если они будут поставляться, из этого мы будем делать соответствующие выводы, и применять свои средства поражения, которых у нас достаточно, для того, чтобы наносить такой удар по тем объектам, по которым мы пока не наносим. Во меѓувреме, руската офанзива во Донбас продолжува. Најжестоките борби и натаму се водат во околината на градот Северодонецк, за кој и двете страни даваат различни извештаи дека е под контрола на Киев или Москва.